Одлично Шилпански регион сме засегнати со оваа состојба и дека не треба граѓаните на нашата општина и на Источна Македонија и на цела Македонија да бидат заложници на група политичари кои не им мислат добро на суверена и на независна Македонија. Бараме што поскоро да се утврди датум за избори и да ја видиме поддршката од граѓаните на тој ден. Ние сме денес во Македонска Каменица, зборуваме македонски и сме за соживот со сите националности, ама во Македонија со македонски јазик, македонска химна и македонски символи. Се наоѓаме во бурни времења, се наоѓаме во моменти кога имаме на поединци заради нивната политичка кариера да биде запоставено, заборавено она што е главното човечко, што треба да се грижиме за човекот, за фамилијата и во последните две години да имаме назадување. Меѓутоа, одовде порачувам на вас сите што сте тука и они кои што не се тука. Ние во Источна Македонија, што бевме запоставени еден подолг период, во последно време најдовме да бидеме барем малку малку го подигнеме нивото на живење. Тоа ние ќе го продолжиме. Тоа го докажува народот, народот со своето право на избор, со своето право на гласање и тоа очекуваме што поскоро да ние бидеме заедно ставени на изборни листи и нека си народот каже кој е во право, а кој не е во право.